Масовно убиство и тешко загрозување на човековите животи и безбедноста. Вака родителите на починатите деца од пожарот во Пулс ја карактеризираат трагедијата. Бараат надлежните институции да постапат професионално, непристрасно и во согласност со важечките закони и меѓународни конвенции и целосно се оградуваат од каква било политичка манипулација, не дозволувајќи овој трагичен настан да се користи за собирање политички поени од било кој субјект, без разлика дали од власта или од опозицијата, велат родителите. Бараме веднаш да се спроведе независна и темелна истрага за сите околности поврзани со настанот, со цел да се утврди дали биле испочитувани сите законски норми и регулативи за работењето на објектот. Сакаме да знаеме дали дискотеката поседувала валидна документација за работа, дали биле извршени сите потребни контроли од страна на надлежните инспекциски служби и дали се постапувало согласно законот во делот на урбанистичките, градежните, санитарни, безбедносни и противпожарни стандарди. Потребно е да се утврди дали нечија немарност, злоупотреба или незаконско дејствување довело до оваа трагедија. Воедно бараме да се утврди дали институциите што имаат надлежност за надзор, одобрување и контрола на објекти од ваков тип, навремено постапувале и дали ги исполниле своите законски обврски. Стои во соопштението од родителите. Додаваат дека нема да отстапат од барањето за правда, водејќи се од принципот дека секое човечко право мора да биде заштитено и секоја жртва заслужува одговорност и правна разрешница. Не бараме ништо повеќе од правда, но таа правда мора да биде неселективна и праведна, велат родителите. Тие апелираат до обвинителството и полицијата да постапуваат без одлагање, професионално и транспарентно и да ја известат јавноста за секој чекор во процесот. Очекуваат одговори, резултати и правна разрешница. Во меѓувреме најавен е и нов протестен марш во сабота во Кочани со почеток од 16 часот и 5 минути.